Ако до неодамна сите разговори од фиксните телефони во обвинителството се снима, сега обвинителите во зградата покрај Вардар се целосно одсечени од фиксната телефонија. Ниту некој од надвор може да ги добие, ниту тие може да се јават. Повикот прекинува и завршува уште пред да зазвони. Централата е исклучена бидејќи харддисковите на кои се снимале разговорите повеќе од 3 години се извадени за да се вештачат, потврдуваат од обвинителството за Телма. А токму вештачењето треба да го даде клучниот одговор. Дали е ова нова афера за прислушување или пак не, велат експертите. Во јавноста не се знае што е со податоците од истрагата, во смисла на тоа дали се снимани и злоупотребувани овие разговори. Може да биде на крај да се испостави дека било едноставно само можност да се снима, а никој тоа да немал ни намера да го злоупотребува. Тој смета дека само преку соодветни истраги може да се даде одговор на сите прашања, не само за оваа нова афера, туку и за бегството на Груевски, за кој и по еден месец нема информации. Калајджиев е председател на управниот одбор на Хелсиншкиот комитет за човекови права, кој заедно со десетина невладени организации деновиве јавно побара одговори од истрагата, но и одговорност за пропустите. Не сме задоволни од досегашното овој мрак и мислам дека и мора да има и одговорност, ако се покаже дека има инволвираност на некои структури, вклучително и политички, да се поднесе и конкретна одговорност. Доколку се работи за професионална си пропусти, исто така треба и професионална и политичка одговорност. Така што очекуваме одговорност за овој мега скандал во секој случај. Корупцијата и злоупотребите не смеат да останат неказнети. Ова е пораката со која денеска Хелсиншкиот комитет промовираше алатка за пријавување на коруптивни дела. На интернет платформата пријавикорупција.мк граѓаните ќе можат безбедно и анонимно да пријават корупција, но и да добијат правна помош.